Како показна, граѓаните кои што го користат јавниот превоз доживуваат невиден пекол во преполните градски автобуси, а надворешната температура на сонце ближи кон 50 степени. Ако ви се погоди автобус без клима, возењето наликува на престој во сауна. Без клима секој се разгладува како знае и умее, додека стигне до саканата дестинација. Алфа направи обиколка да види каква е состојбата внатре во автобусите и забележавме дека во некои од нив климите не работат, па патниците ги отвориле сите прозорци за да може возењето колку-толку им биде поподносливо. Небезбедни, нефункционални и некомфорни. Вакви се дел од автобусите кои секојдневно им предизвикуваат проблеми на граѓаните, па мораат да истрпат, без оглед дали тргнале на работа или на лекар. Реакции имаше и на социјалните мрежи, каде е објавено видео како возачот вози без клима, додека температурата внатре во автобусот е на неиздржливи 49 степени. Граѓаните секојдневно се жалат на јавниот сообраќај во градот, но надлежните како да не се заинтересирани за сопствените надлежности. Ги прашавме во град Скопје и јавното сообраќајно претпријатие што планираат да направат во врска со решавање на проблемот со климите, но како по обичај оттаму молк.